15 дена помалку ќе работи државниот трезор годинава. Значи, ова е многу сериозна информација. Порано се затвараше негде 27, 28, 29. 15 се затвори трезор, тоа значи дека од 15 навака сите пари кои што треба државата да ги исплати, нема да ги исплаќа. Тоа значи многу работници нема да земат плата пред Нова година. Многу фактури нема да бидат исплатени и тоа значи дека они немаат де факто пари у буџет, не, де факто пари немаат на трезорска сметка и кога ќе го затворат, оправдувањето формално правно е не работи, го затворивме буџетот заради празниците. Фактичка состојба е дека тие немаат пари на трезорска сметка и ќе мора да ги собираат пари како ќе го затвориме порано трезорот. Значи нема пари на трезорската сметка. Од мај го збориме ова. Чим е затворен, нема да има исплати. Налозите може да стојат. Налозите ќе се исплатат на 15 јануари. Знаете колку мали фирми бара, чекаат, тогаш сите гледаат да им се исплати пред Нова година, зашто тоа е најдолг месец ти доаѓа јануари. Ова е многу погрешен потез и многу луѓе ќе останат без плати пред Нова година. Во држава во која 40 насто од GDP-то го трошиш во буџет, ти на 15 да затвориш трезор и да го отвориш на 8. Нема ни на 8 да се отвори. На 15 ќе го отворат. Значи во среда, на Нема ни у среда да го отворат, ја ти гарантирам дека они ќе го отворат на 15.